Нов среќен добитник од Фондот за иновации. Снаа на Цветанка Ласкова, советничката за култура во кабинетот на премиерот Зоран Заев, добила грант од 330.000 евра. Како што пренесуваат медиумите, фирмата Декодикс основана пред 43 дена, во која една од собственичките е Христина Киркес, снаата на Ласкова, се офајдила за 20 милиони денари. Синот на Ласкова пак диджејот Горан Кан лапна од колач од буџетски пари и со настап на прославата во Битола по повод поканата за покана во НАТО. Уште еден во низата контроверзни грантови од Фондот за иновации за кој деновиве на големо се шушка во медиумите е дека сопруга на познат новинар и собственик на интернет сајт кој ги промовира политиките на актуелната власт добила неверојатни 13 милиони денари. Новинарот Цветин Чилиманов вели дека излезе на виделина колку чини новинарското перо на одредени уредници, кои работат во полза на така наречениот историски договор со Грција. И ја сега ги гледаме точно сумите, колку вреди, колку тежи честа и гордоста и достоинството на луѓе како Горан Михайловски или Бранко Геровски, кога гледаме колку пари земала они директно, нивните жени, нивните фирми каде што работат, каде што се основачи за да го бранат договорот со Грција, Заев Ципрас, за да бранат ова брутално партизирање, апсење на се што поинаку размислува, затворање на медиуми, значи, за да примолчат кога нивни колеги се апсат или се гонат од полицијата. Предходно во јавноста се крена прашина за грантот во висина од 160.000 евра, што преку Фондот за иновации го доби Бранко Геровски, уредникот на Слободен печат за набавка на печатарска машина, со што се доведува во прашање независноста на медиумите. 10 милиони денари фондот му додели и на пратеникот на СДСМ Хари Локвенец, а исто толку пари доби и фирмата Каст Инвест, во која вице-премиерот Кочо Ангјушев е кособственик. Дека начинот на распределба на буџетските пари е погрешен, преку социјалните мрежи реагираа актуелни и поранешни функционери на СДСМ. Градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски на Фейсбук напиша: «Доколку и само еден промил од овие тешки обвинувања за тендери и грантови е точен, тогаш ќе мора да се коригираат, како што ги нарече, девијантните однесувања». Некогашниот подпредседател на СДСМ Зоран Јовановски на социјалните мрежи пишува дека на обични наградни игри во Рамстор и Веро, кај што се работи за приватни пари, не смеат да учествуваат вработените и нивните семејства, а не пак на тендери за грантови од илјадници евра државни пари. Граѓаните пак коментираат дали откако заслугите од учеството во Шарената револуција СДСМ ги награди со советнички места во владата и ја воведе функцијата национален координатор. Ова е уште еден начин како преку Фондот за иновации да се наградат гласноговорниците кои ги бранат политиките на актуелната власт.